Деталниот урбанистички план за Тумбекафе е во финална фаза и Општина Битола планира идниот период да ги понуди инвеститорите да вложат во овај дел од градот, кој нуди голем број потенцијали. Тумбекафе не е исклучително важно. Тоа е дел од една голема идеја што ја понудивме од порано, пред неколку години, а тоа беше најдолгата пешачка патека која што е возможна на оваа територија од старата чаршија, Безистенот, Широк Сокак, Шиталиштето, Тумбекафе до Хераклеа Линкестис, каде што би можеле идните потенцијални посетители на градот, нашите луѓе од Битола и гостите кои што ќе дојдат да видат прекрасни нешто. Пешачката зона која започнува од старата чаршија преку Широк Сокак, градското шеталиште и завршува до античкиот локалитет Хераклеа, според градоначалникот е своевидно патување низ времето. Патување низ неколку цивилизации и на вистина исклучителна и многу ретка можност да се помине низ времето со пешачење од околу 2 часа. Значи, мислам дека е една голема атракција која што исто така е придобивка и содржина во нашиот концепт за развој и привлекување и на инвеститорите, се разбира и на туристите, затоа што Битола има исклучително големо културно наследство кое што, како што видовме, евидентирано, навистина може да го понуди и едноставно тоа е приход за нашата општина. Значи, доаѓањето и фреквенцијата на луѓе, идеи, размислувања, концепти, сугести и така натаму е секогаш добро дојдено. Отворени сме за соработка со сите нас. Одлуката за деталниот урбанистички план за Тумбекафе беше изгласана од Советот на Општина Битола минатата година во ноември.